Ова е изработено со нашите ученици и е пример за цела заедница, за цел свет, како лесно да се искористи сончевата енергија. Пошто ние сега имаме вишок на енергија, и како да ја складираме таа енергија, значи, наједноставно е да се направат овакви резервоари. Експериментиравме со многу материјали и сѐ уште експериментираме како да најдеме материјал кој што многу лесно ќе ја апсорбира енергијата и лесно ќе ја оддава. Во нашиот случај се покажа обратно. Споро се прима енергијата и споро се оддава, ама до 600 степени го загреваме песокот кој што се наоѓа во овие буриња. Фотоволтаиците произведуваат нонстоп струја, али после 1,5 часот немаме настава и таа енергија до вечер, додека се стемни, со помош на ПЛЦ, програмабилен логички контролер, се преклопува енергијата од фотоволтаиците директно да оди во овие пет греачи и тука во текот на цела година се апсорбира таа енергија, а зимото во долниот дел, кај што се радијаторите со вентилатори, се оддава, значи се внесува позади ладен воздух, а одоздолу излегува топол. И така ја оддаваме енергијата. Сакам да ова се и комерцијализира, затоа што многу луѓе не се вешти да го направат ова и не ги имаат познавања во програмирање на ПЛЦ-ња и на сензори, не знаат дигитално да ја мерат температурата, да го поврзат системот на постојни парни, значи мора да постои некоја фирма која што ќе гарантира и ќе сноси одговорност ако настане пожар, ако настане хаварија, ако настане некој проблем.